Во емисијата „Објектив“ на Македонската радиотелевизија беше објавена сублимираната анкета на ИПИС за сите шест изборни единици, откако претходно резултатите од сите изборни единици МРТ ги пласираше поединечно. На прашањето за која партија ќе гласате на престојните избори, на ниво на цела Македонија, резултатите се: 21,8 насто за ВМРО-ДПМНЕ, 11,7 насто за СДСМ, 6,2 насто за ДУИ, 4,6 насто за Европскиот сојуз за промени, 3,2 насто за Левица, 2,7 за Движењето Знам, 2,2 за Алијанса за Албанците, 18,2 не би гласале за ниту една партија, 16,6 насто не сакале да дадат одговор, 1,3 насто за друга партија, а 11,4 не знаеле или немале одговор. Врз основа на овие резултати и резултатите по изборни единици кои беа објавени изминатите емисии, направена е симулација на освоени пратенички места согласно Донтовиот модел. Според оваа симулација, во парламентот по изборите, ВМРО-ДПМНЕ би ја имала најбројната пратеничка група со 52 до 54 пратеници, потоа СДСМ со 26 до 30 пратеници, ДУИ со 14 до 15 пратеници, Европскиот сојуз за промени 10 до 12 пратеници, Алијанса на Албанците со три, Левица со пет до шест, а Движењето Знам со четири до шест пратеници.